Во повеќето земји од 20-та година веќе се препорачува некои рутински проверки на кардиоваскуларниот систем, контрола на притисокот, срцевата фреквенција, правилноста на работата на срцето. Во тие фамилии кои што има податок за рани кардиоваскуларни заболувања или ненадејна смрт, мозочен удар, срцев удар, тоа особено во помлада возраст на членови од фамилијата, тука треба да се почне и порано. Во Соединените Американски држави, во педиатриската возраст, веќе и од 5-та, 6-та година, се прават рутински скрининзи на кардиоваскуларниот систем.